Штип денеска доби модерен полузатворен градски пазар. Станува збор за проект на Општина Штип, кој што практично го оставаме на јавното претпријатие Исар да управува со градскиот пазар. 12 милиони денари е инвестицијата за изградба на овој полузатворен пазар со нови 50 паркинг места, асфалтирајќи ја и сервисната улица во рамките на самиот градски пазар. Што нуди новоотворениот дел од градскиот пазар? Пазар кој ќе обезбеди на сите нас, граѓаните кои живееме во општина Штип, еден современ начин на пазарење, со обезбеден пристап за возилата, со еден покомфорен начин на комуникација, со еден покомфорен начин на пазарење. Градскиот пазар ќе добие и фотоволтаици, кои значително ќе ги намалат трошоците во потрошувачката на струја. Тоа е идеја која е ставена на разгледување и во периодот кој следи, кој што напомени градоначалникот, во соработка со централната власт, е повеќе од добро дојдено. Новоотворениот дел го зголеми капацитетот на тезги на пазарот. 120 продажни места на плато 1 и 100 места на плато 3, ова е плато 3, 220 продажни места имаме. Граѓаните не го криеа задоволството од новиот дел на пазарот. Во ред е, пазарот е супер. Требаше ли вакво нешто? Па и треба уште подобро да е покриен, затворен тип. Најубаво се направи. Тоа се за градоначалникот нај. Требаше. Одамна. Добро е, супер. И трговците се истомисленици како и граѓаните. Сеа е убаво, преубаво. А одамна требаше вакво нешто. Многу комоција, многу убаво. Честитки за организаторите. Требаше да биде убав пазарот, да биде што треба. Во обиколката низ пазарните тезги, заедно со пратениците Драган Ковачки и Душко Иванов, пазаруваше и градоначалникот Јорданов. Вака тој ги искоментира денешните цени. Ја посакувам, еве, многу промет, многу купувачи на градскиот пазар Штип. Тоа е и суштината, да ги мотивираме и продавачите и купувачите да бидат дел од градскиот пазар. И посакувам, како што напоменав, многу промет, задоволни купувачи и задоволни продавачи.